Домакин на преварите беше Средното обшинско земјоделско-шумарско училиште Ѓорѓе Петров од Кабадаци, а учествува 10 училишта од земјоделската шумарската струка и едно од шумарска струка. Надпреварувачите своето знаење го покажа во 6 дисциплини. Сите беа стручни, а вниманието го привлече брзото и спретно возење на трактор со приколица. На надпреварувачкиот дел му предходеше свечено отварање. Ми представува огромно задоволство да ви посакам добре дојде во Кавадарци и во нашето училиште. На 51-виот државен тракторски надпревар на земјоделско, ветеринарна и шумарско училиште од Македонија. Денес сите ќе бидеме сведоци на најдоброто од нашите ученици. Надпреварите од секогаш биле предизвик за учениците и нивните професори, моменти кои ги покажуваа стекнатите знаења и вештини. Сите вие сте иднината на нашата држава и горди сме што сте денеска тука. И посакувам успех на сите, а најдобрите да се закитат како победници. Ова е свечен ден за нас. За нас учениците и за нас наставниците. Еднаш во годината се одржува веќе 51-ви пат, традиционално наречен тракторски надпревар, каде што буквално ние ќе можеме и наставниците и учениците да покажеме што сме научиле, кои вештини ги имаме кај нас, едноставно и да го видат сите тоа, меѓутоа и да видиме што другите научиле во целата тара, а во целата учење за овие 4 години што се во училиште како ученици кај нас. Ви посакувам денеска да ги постигнете најдобрите резултати во животот. Ја знам дека сите сте спремни, сите сте способни, денеска да го покажете оно што го научивте не само во изминатите неколку денови, туку и во текот на целото ваше школување кај нас во нашите училишта. Со тоа го отворам денешниот ден, посакувам успех на сите и на крајот сите задоволни, сите весели да го завршиме успешно овој ден. По повод оваа манифестација, сакам да ги поздравиме Агровојводина, како излагачи на оваа манифестација со својата механизација. И денеска ќе присуствуваме на една презентација на современа технологија во земјоделството и шумарството од наша фирма од Кавадарци. Ново од кабелскиот оператор Инал. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата.